Почетокот на Самоглас како идеја се случи во 2019 година и мислам дека гледајќи наназад имаме постигнато бајги од тоа што имавме зацртано на почеток. Сакавме да влијаеме на културата на некаков начин кој што ни е сроден со тоа кое што го имаме завршено. Истражувајќи за како тоа би може да го направиме, стигнавме до аудиокниги и спојувајќи го убавото со корисното. Најубавата реченица. Да. За Самоглас. Да. Решивме да снимиме 200 книги за за месец дена. Во 2019 година ние се фокусиравме на истражување на тоа зошто се потребни аудиокниги во Македонија. Тоа беше многу интересно како дознавме. Ова ќе мора да го откријам. Сестрата на Ангела, помалата сестра, нас ни ги отвори очите дека всушност голем дел од незините соученици слушаат аудиокниги од лектирите на веб страницата на Сојузот на слепи, каде што тие се поставени бесплатно. И тоа ни беше уште еден цврст доказ дека треба да се продолжи, мора да се продолжи. Мислам дека тоа е јавноста што не го знае, а тоа е нешто што си имаме соочено од која го пуштивме Самоглас во етерот, е дека постоењето на аудиокнигите не е на штета на постоењето на книгите сами по себе, дека читањето никој нема да го одземе некому. Апсолутно може да се отвори книга да се прочита книга, него дека препорачувам апсолутно дека ова е само надополнување на можностите, да не збориме за тоа дека аудиокнигите се начинот на кој што некој луѓе единствено може да ја восприемаат оваа содржина. Да, ама не се наменете само за луѓето на кои оваа, на кои таквиот формат им е необходен. Тоа што пред се не мотивира е убавиот збор што ќе го слушнеме од некој корисник на платформата. Ние само знаеме како се прави тоа, меѓутоа не сме свесни колку е тоа потребно и колку луѓе стварно го им значи. На светско ниво аудиокнигите не се новост, постојат од многу одамна. И кога ги гледаме нашите современици, да кажам, во другите земји, постојат формати до кои што ние дефинитивно се обидуваме да стигнеме. Во 2020 година бевме номинирани од страна на Einstein и во една добитница на наградата на Youth Civic Engagement, поддржана од USAID. Таа награда директно беше вметната во отварањето на едукативниот корнер што го имаме на Самогласа. Најмалку што сакам во оваа ситуација кога станува збор за како да се поттикнат младите да ги остварат своите идеи, да звучам како некој лайф коуч. Меѓутоа, на крајот, според нашето искуство, се сведува на тоа буквално да станеш и да го направиш тоа. Знаејќи ги сите потешкоти кои што ги носи живењето во општество и дека ќе бидеш, практично ќе идеш на некој начин со глава во дзид, се разбира дека не е исплатливо тоа, меѓутоа, не знам, колеги, ве молам... Треба да се истрае во истрајувањето.